на предходните вебинари кои сте ги правевме, но на еден од минатите вебинари зборувавме за, за безбедноста на мобилните комуникации. И сега чисто јас да се, да се представам, името ми е Роберт, некој работам како консултант за сајбер безбедност и информацијски технологии. Е сега, како што кажав на, на минатиот вебинар за безбедни комуникации, зборувавме за тоа како од ден во ден употребата на мобилните или да ги наречеме паметни уреди забарзано расте. Значи, од ден во ден се повеќе и повеќе се купуваат, се употребуваат и дури, монака, порано, не знам, се случуваше да имаме по два телефони, еден службен, еден као приватен. Истото е и сега, дори имам видено некои луѓе носат и по три телефони зашто работат, по повеќе работи. Е, онака, доста се употребуван. Мобилните уреди стана наше секојдневие. Значи, не знам, поглед, отварање, отклучување на мобилниот телефон станува рутина. Мислам, станува рутина како на помладата, така и на постарата генерација. Не знам, се будиме, сабајле, и прво нешто што правиме го земаме мобилниот телефон и гледаме во него, гледаме дали имаме некоја нова порака, гледаме, читаме вести, што се десило, дури јас себе ќе кажам, јас не имам дома ни будилник, мобилниот телефон ми е како будилник. Така да заменува голем дел од нашите секојдневни рутини. Што се случува, мислам, додека многу пати додека го пиеме кафето, да речам, ето, мене ми се случува, не знам, станувам со бајле, го земам телефонот, го правам кафе, телефонот ми е во рака. Како што расте бројот на мобилни уреди секоја година, така расте и идејата за мобилна безбедност, односно безбедноста на мобилните уреди станува се поважна и поважна. Е сега, малку што значи безбедност на мобилните уреди. Во буквален превод од англиски, мобилна безбедност или mobile security е заштита на паметните телефони, таблети, лаптопи, па дури и самите мрежи на кои што тие се поврзуваат. И обично, пошто тие се поврзуваат на бежишната мрежа, самата заштита се нарекува wireless security или бежишна заштита. И сега, зошто е потребно да ги одржуваме безбедни нашите мобилни уреди, да одржуваме безбедна нашата комуникација. Не знам, минатите пати зборувавме за како може да бидат прислушкувани, како може да бидат прислушкувани нашите разговори ако на нашиот телефон имаме инсталиран малвер, на пример, без да знаем. Овој пат исто нешто што спомнавме беше и тоа колку ги користиме уредите за електронско банкарство покрај комуникација и се обрнавме исто така на статистика колку луѓе го искористиле мобилното банкарство. Според некои статистики би сакал да нагласам дека пред пандемијата, кога голем дел од луѓето редовно си оде на работа и оде во банки и продавници, дури 39% од вкупниот број на корисници на мобилни телефони користеа мобилно банкарство. Последниве години тој тренд се расшири кај нас и сега секоја банка си има своја апликација преку која си проверуваме има ли парички, си плаќаме сметки, користиме апликации за онлайн шопинг и убаво е кога ќе си помислиме колку време заштедуваме со тоа што не мора да чекаме редови во банките. Не мора да чекаме редови, не знам, било каде, не знам, дете, јас од кога порано и ќе кажувам работи од лични искуства, што ми се дешаваше порано, знам, се доцнам со сметките заради тоа што
ќе одев, пак имаше гужва, па немаше да стигна, па на работа сум до 5 и сега од кога почна, мобилното банкарство, веќе тоа се избегнува. Значи имаме еден добар бенефит од користењето на смартфоните и на самите онлайн банкарски апликации. Сега со големината користење на апликации кои се врзани со нашите банковни сметки се создава поголема колекција на приватни податоци, мејлови, слики, пораки, комуникации и нормално нема да ги спомниме банкарските сметки кои стануваат потенцијална мета за хакерите, за сајберкриминалците. Пред некој ден, ќе ви кажам еден пример, мислам, многу пати си кажувам работи од лични искуства. Пред некој ден ми се јави еден многу близок пријател, кој што, за жал, беше, пред известно време беше ограбен по електронски пат. И изгуби голема сума на пари, кој што не успеа да ги врати. Покрај тоа што успеа да ја најде IP адресата од која што парите беа повлечени, криминалецот не беше фат. И сега, мојот пријател пред некој ден, односно ми се јави баш за викендот, ме побара, беше доста вознемирен и ми раскажа нова ситуација. И ми вика, вака седам, вика во канцеларија и скоро крај на работно време, онака загледан, вика и гледам мало се почнува да ми се движи. Вика, гледам, ми се отвара сейф паспорт, се отвара поле тоа кај што се снипени паспортите и ме вика, толкава паника ме фати што не знае што да правам. Значи, веднаш го исклучив мрежниот кабел од компјутерот и отрчав дома, за да ги не сакав од таа мрежа, веќе толку и во целата таа паника, дори свесно изреагирав, отрчав дома, се приклучив преку друг компјутер и ги сменав пасвордите на сите сметки што ги имав. Сега, ова, мислам, звучи како некоја сцена од некоја книга, како не знам, како некој филм, ама верувајте, реално е. Се дешаваат работи кои што ето тој можеби во моментот немаше да биде тука и што ќе се десеше пак ќе беше оштетен за некоја сума. Е, сега оно што сакаме да чисто да ви кажам дека може да се случуваат работи без да ги знаете, може да ги видите, кога ќе ги видите битно е да изреагирате брзо. И сега има некои добри практики кои што ќе ги спомнеме без разлика дали било тоа лаптоп, дали било таблет, дали бил мобилен телефон, сега кај што имате инсталирана апликација за банкарска сметка или онлайн банкарство, чувајте ја безбедно. Чувајте го тој уред безбеден, пошто тоа вие на некој си начин е новчаник. Имаше една анкета каде што ги прашуваа луѓето што ви е пострашно, дали да го изгубите мобилниот телефон или да го изгубите новчаникот. А сега голем дел од други стори кажа е пострашно да го изгубат мобилниот отколку новчаникот. Пошто новчаникот ќе се таи кој носи пари, кој не носи, повеќе се картичките кои што веднаш ќе ги откажете. Може би процедурата за ваѓање нови документи ќе потрае малку повеќе, но со губењето на мобилниот сите се согласија дека губат многу повеќе. Значи губат, освен тоа што го губат како новчаник, губат и како средство за комуникација. Ги губат сите комуникации, ги губат сите контакти. Може да биде телефонот или уредот што ќе им биде украден, може да биде искористен за да се не знам да се искористат податоците на некој начин против нив или во некоја друга цел може да бидат украбени и така натак. Повеќе од 3/4 односно вака, ајде повторно се вратам на бројките, 79% од собствениците на паметни телефони значи го користеле својот уред за набавки преку интернет во изминатите 6 месеци. Тоа е многу голема бројка.
повеќе од 3/4 од нив користеле мобилен уред за да ги проверат своите банкарски сметки, да го проверат билансот на своите банкарски сметки. Тоа, ова е некоја статистика од 2019 година и пак ќе кажам, тоа беше пред пандемијата. Значи, луѓето може да замислите, пошто дајде сега имаме, сега треба да држиме социјална дистанца, треба и банките кога... кога чекаме, држиме онака некој си ред. Јас нема веќе онака собирање еден или во една банка, па еден позади друг си стоиме, па еден гледате и се движи некако него. Сега веќе редовите се дури до надвор. Затоа луѓето преминуваат се повеќе и повеќе на користење на онлайн уредите за проверка и за банкарски трансакции. И сега, Оно што именатиот го кажа, вкупната вредност на плаќање направени со користење на мобилни уреди за 2020 година се прогнозира дека ќе надмине 503 милиарди американски долари, што значи можете да замислите колкав обем на користење на мобилни уреди за плаќање. И сега тоа со самата таа бројка, со самото тоа се отвораат вратите за криминалците, односно тоа е за нив како некое поле за жетва. Каде што ќе начекаат небезбеден мобилен телефон, небезбеден таблет, небезбеден лаптоп кој што е врзан можеби на некоја не знам Wi-Fi мрежа, јавна Wi-Fi мрежа која што не е обезбедена или случајно се прикачи на нешто, ќе биде искакиран. Мислам, ова го кажувам зашто стана секојдневие. Трансакциите за измама со мобилни апликации се за од 2015 година навака се зголемени за 600%, што е исто многу голема бројка. Загубата во мобилната измама достигна повеќе од 40 милиони американски долари. Преку да речеме 14.400 прекршувања само во 2019 година. Значи регистрирани 14.400 прекршоци, односно ајде да ги наречеме хакирања, што се пријавени. Оние што не се пријавени, може би се уште некоја си половина од тоа, ама сакам само да ви кажам колкави се тие големи бројки. Значи не сакам да ве преплашам и да си кажете од утре не користам електронско банкарство и не купувам веќе онлайн, туку само сакам да ви укажам на опасностите кои демнат и што се може да се случи ако не се грижиме за безбедноста на нашите мобилни уреди. Е сега има некои си како се вика добри практики за користење на мобилните уреди. Јас би сакал да секако поминеме из некои си слајдови чисто онака како објаснување кои се тие практики. Имате скрин шер, се гледа скрин шер? Да, се гледа. Окей, ева тука сме, супер. Е сега, добри превентивни практики. Многу е битно телефоните да бидат заклучени. Да бидат заклучени со лозинки. Значи, лозинките, без разлика дали ке е телефон или ке е мобилен уред. Лаптопите исто така ги вбројуваме во мобилни уреди. Пасворд или пин. Лозинките се едни од најважните алатки во технологијата кои што ги одржуваат нашите податоци безбедни. Лозинките се како некој си катинарна кутија, брава на сеф или негде кај што ги чуваме нашите највредни приватни информации. Се разбира дека секој сака, не знам, таа брава
да биде најдобра можна права, нели, кога купувате се и гледате се, и гледате дали, не знам, кога купувате се, како кажувам се, како да купувате се, па монака, или гледајќи од документарци, од филмови, гледаме како сефовите има свои слабости, како, не знам, има таква брава или брава која што може да се отвори лесно или да се отвори потешко. Така многу многу ми на така гледаат и на пасвордите. Така би требало да гледаме на лозинките и пасвордите кои што ги користиме. Тоа, мислам, тој клуч би требало да биде толку јак за да не може да биде пробиен. Сега се зависи од тоа да како вие се грижите за вашиот мобилен уред. Вие може да имате добра брава, но може да оставате, не знам, клуч под серџе. Тоа се, како се вика, оние апликации кои што може да ги имате инсталирано на вашите мобилни уреди, кои што би дале пристап, односно би им овозможиле на криминалците или на хакерите да дојдат до вашите пасворди. Сега, Оно што сакам да го кажам е дека без разлика дали имате пасворд или пин на телефонот и кога користите лозинки, битно е да користите уникатни лозинки за сите акаунти. Да не ги комбинирате лозинките или да не ги пишувате оние вообичаени лозинки како што се 1 2 3 4 или 4 нули или не знам. Јас еден денес се среќавам со не знам, ето имам луѓе пријатели кои што еве кажа што слуша, не ми е телефонот, нешто не ми е, види што мој пак и ми го даде, викам, ајде, се супер, се ставил, му викам, се ста си го заклучил телефонот, се ставил пасворд, а ви што, вика, 4 нули. А пред, викам, 4 нули, ама окей, пак е тоа, некој си нешто, мислам, нешто прво што ќе се проба, нешто прво што криминалците или хакерите пробуваат е оние основни пасворди или лозинки, 4 нули, 1 2 3 4, или нешто што е како, не знам, 2580, 2580, телефонот е како една линија од одгора према долу, ама е, вика, ама не се 4 нули, ами не се 4 нули, ама тоа се некои си common пасворди кои што се користат, кои што многу мина ги користат. Вие мислите дека само вие ги користите, еј, вика, никој нема, пошто е, ајде, лесна е, па нема валјд. Никогаш не се сумневајте дека хакерите нема да го пробаат она што е најпознато или она што е најкористено. А верувајте ми, статистиките кажуваат дека многу од луѓето користат такви пасворди. Е, сега, самите телефони даваат опција на патерн. Сега веќе поновите телефони даваат и опција со логирање со отисок, со face recognition и така натака. И тоа е дури многу побезбедно од обичните 4 нули или така. Користењето на кој било вид лозинка е една од најважните методи за обезбедување на мобилните уреди. Во случај да го изгубите вашиот мобилен телефон или тој биде украден, крадецот нема да може да ги види или да ги искористи вашите податоци ако вашиот телефон е заклучен. Ке, ако, ајде, по ствари, после ке имаме прашања за ова, мислев, ќе поставуваме прашања ако сакате за секоја тема, ама после на крај ќе може да направиме тоа. Апликации за мобилна безбедност. Уште нешто што е битно на мобилните телефони е исто како и на самите компјутери. Значи, без разлика дали е мобилен телефон или е компјутер или е лаптоп, има оперативен систем, кој што оперативен систем е ранлив на малвери, на вируси. Многу пати инсталираме апликации кои што монака чисто за анимација.
ne znam, instalirame neka interesna kamera, ki instalirame aplikat, neka igrica, bez razmislovanja dali ta igrica so sebe nosi nešto. Bez razmislovanja, pošto da, ima igrici koje što ne se site postaveni na Google Play Store ili na Apple Store, nego ima i трети, како да ги наречам, трет парти сервери преку кои што си стимнува такви игри, апликации или што иде. Е сега, Google во текот на денот одстранува по некој си, јас мислам 10 до 15 илјади апликации дневно кои што се прикачуваат и на крај после тестирањето испаѓаат дека не се безбедни, дека откриваат приватност, дека може да се искористат за нелегален пристап до вашиот мобилен уред. И некогаш дури Google е немоќен да ги сканира сите тие апликации, затоа доста од телефоните биваат инфицирани со некој малвер. Е сега, како ние да се заштитиме да не ни се деси тоа? Има мобилни антивирусни апликации. Јас искрено ќе кажам, имам користено, но со сега во моментов користам Bitdefender, а претходно користев Avast. Апликацијата како апликација наоѓа, ќе најде секогаш нешто, ќе ве заштити во реален момент. Оно што уште го самите апликации го дозволуваат, односно го правате, доаѓа со вградени функции како што се двофакторна автентикација, приватно прелистување покрај антивирусната заштита, она да го најде вашиот телефон. Google веќе и Google и Apple имаат опција да го најдат телефонот кога, да речеме да биде украден. Самите телефони од понова генерација имаат опција да бидат пронајдени кога се на мрежа. Значи Find My Phone е една од опциите таму, но и самите антивирусни уреди, самите антивирусни апликации ја нудат таа опција. Значи не се преклопуваат, односно не си сметаат една на друга и двете апликации, дури и Google ако има Find My Phone и Avast има апликација, односно како се вика, опција на софтверот да го пронајде вашиот телефон штом се прикачи на мрежа. Е сега, зошто го зборувам ова? Повторно го зборувам ради заштитата на мобилните уреди. Кога мобилниот уред има малвер, тогаш може да биде надгледуван, може да биде преслушуван, може да ви се без да знаете да ви се прикачи некој на вашите мејлови, да ги види вашите комуникации, да види со кого комуницирате, да ги види вашите приватни слики, да ги види вашите банкарски сметки. Со инсталацијата на апликациите за мобилна безбедност, односно антивирусните заштити, имате и превентива, а имате и во случај да бидете вашите мобилни уреди да бидат инфицирани, имате опција да ги шистите. Уште една необходна работа за да се одржи безбедноста на мобилните уреди е да се инсталираат последните апдейти, односно последните пачови. Апдейтите не се нешто е сега им текнало па не знам ќе ми сменат нешто или сега им текнало да инсталираат нешто, него тие се закрпи кои што во текот на да речеме на период самите корисници пријавиле грешка со софтверот или луѓе кои што ги тестираат оперативните системи пријавиле грешка или пријавиле ранливост и сега тие пачови или тие апдейти на софтвер се како закрпи на таа грешка, како закрпи на тој баг. Повторно кажувам ова за сите тие работи се за безбедност на нашите
на нашите мобилни уреди и на самата комуникација која што се одвива преку нив. Сега, журирање на податоци, односно требаше да имаше прашања, како поставени прашања во изминатите периоди како да го апдейтувам телефонот и на линковите ќе видите како може да се апдейтуваат телефоните и Google и Android, дури ако немате автоматски подесено да се апдейтуваат. Ажурија на податоци, односно бекап. Е сега, редовниот бекап на телефонот би требало да биде исто како и редовен бекап на компјутерот. Сега, јас знам дека ние не живееме во таква средина каде што правиме редовни бекапи на нашите уреди. Јас пак ќе кажам една случка која што ми се случи, мислам ќе кажувам лични искуства што ми се случувало. Работев еднаш на, не знам, на приватен компјутер, на личен компјутер и не тоа што го работев, мислев дека нема да доведе до да речеме до таква хаварија каде што јас ги загубам сите податоци што ги имав тогаш на хард дискот. Беше ајде да кажам некоја си тест апликација која што доведе до крахирање на оперативен систем и потоа самиот хард диск не можеше да се оправи. Јас ги изгубив сите податоци. Немав направено бекап. Тоа ми беше да, една лекција. Од тогаш па навака редовно да си правам бекапи на се она што го имам. Ќе кажам, може би вредноста на тоа што го загубив не е толку голема, но сентименталноста е поголема. Вредноста, значи нема вредност. Тие се слики да речеме што сум ги загубил, кој што за жал никогаш повеќе нема да можам да ги направам, пошто изминало време од тоа. Е сега, Може би некој имал иста таква или слична ситуација. Може би сте размислувале дека такво нешто може да се деси и не сте знаеле како. На линковите ќе најдете инструкции како да направите бекап на вашите телефони. Без разлика, бекапите може да бидат направени на компјутер, па после да се изведат на USB или па да се направат на клауд, кај што ќе бидат, ајде да речеме, посигурни од било каде. Пошто клауд бекапите нели се реплицираат и се бекапираат сами на други инстанци, така да имаме бекап на она што го поседуваме на телефон. Нешто друго на што би сакал да се свртаме е користењето на мобилните уреди и онај момент кога како да кажеме, како да знаеме дека не знам, ние нема да потпаднеме на некоја измама. Извинете. Во текот на 24 сата комуникацијата се одвива преку Viber. Комуникацијата на нашите мобилни уреди се одвива преку Viber, преку WhatsApp, преку мејлови. Нема да ја спомнам комуникацијата со зборување, односно со телефонски повици, но и самата та, ајде да речеме, не знам, може да биде небезбедно, односно може да се прислушкува. Ама ќе се осврнам на да речеме, не знам, на она комуникација преку мејл. Што се дешава на самите мејлови, пошто комуницираме редовно на мејлови, повеќето ги користиме од нас телефоните, не знам, поке сме надвор и стига мејл, ајде веднаш ке вратам или веднаш ке кликнам да видам што е ова. И сега, многу пати на нашите мејлови пристигаат фишинг напади. Фишинг мејлови, фишинг пораки, кои што некогаш во само брзање нема да
нема да бидеме свесни дека сме кликнале и си викаме, еј сега ќе треба да се логирам наново. Значи, фишинг напад е мејл во кој што е вметнат линк до злонамерна веб страница која што ја наведува жртвата да се откаже, односно да ги оддаде приватните информации, значи юзернејмот и пасвордот и така натака. Една од најдобрите техники за утврдување дали мејлот е измава за фишинг, односно ако добиете линк во мејл, е нешто што се вика hovering before you click. Hovering before you click го зборувавме или го користиме на компјутерот кој ќе помидиме со клупчето над линкот и после линкот ни открива вистинската адреса. Е сега ако ајде ќе ви дадам еден пример. Добивате порака од Facebook дека некој се обидува да влезе во вашиот Facebook акаунт и дека заради тоа вашиот имејл е вашиот Facebook акаунт е блокиран и вие треба да ја внесете наново вашата лозинка за да се логирате и да потврдите дека сте ви. Е сега многу пати, значи луѓе кои што ги знам паднале на тој, пошто Facebookот беше, и јас мислам дека се уште една апликација која што е многу многу користена. Е сега што се случува да клика на линкот, ги впишува юзернејмот, односно имејл адресата и пасвордот и тоа и веднаш самиот линк го праќа ги праќа тие податоци на страница, односно на некое си место каде што ќе се запише вашиот юзернејм и пасворд. Е сега кога би добиле таква порака, може најлесно да откриете дали самиот линк е води до страница која што ќе ве одведе на трето место, кај што небезбедно, или ќе ве одведе до вистинското место, е да поминете со глувчето преку линкот. И се прашање дали ова исто може да се направи на мобилен телефон. Да, може да се направи на мобилен телефон. Само што на место немате нели курсорче, него ќе поминете за ховер на линкот на мобилен телефон, треба да го држите прстот на истиот неколку секунди, пошто ќе се појави прозорче кое што ќе ви покаже вистинската адреса. Значи, не може Facebook да ви каже ево ви праќаме линк за да ги апдейтовате вашите юзернејм и пасворд, а линкот да води до дуплове моја страница.com, да нема или Facebook, или да нема воопшто допирни точки со тоа што каде што треба да се логирате. Друга работа е тоа што ниту една од, ајде да кажам, социјалните мрежи, ниту па користените ајде да кажам провајдери, мејл провајдери или што е јавно, не бара од вас да внесете наново пасворд. Ако еднаш сте се логирале, тогаш сте логирани. А ако се одлогирате, тогаш ќе треба да внесете пасворд. Но никогаш нема да добиете мејл од Facebook да потврди го твојот мејл за да видиме дека си ти. Ако нормално, ако не дошло до претходно одземање на акаунтот, и вие треба да потврдите дека сте вие, ама тогаш ќе видите сигурно дека Facebook е, кога нормално да не ве лажат оние слики кои што ги, или оние страници кои што ги прават да личат баш на Facebookовите страници, туку секогаш гледате ги линковите што се поврзани со тие страници. Друго нешто што е битно за безбедноста на мобилните уреди и самата комуникација на нив е поврзување на непознати бежични мрежи. Многу пати сме се сретнале со, не знам, ајде,
Сега малку ситуацијата е поинаква. Сега веќе цената на интернетот, односно на мобилниот интернет падна. И со сите си на телефон си имаме кој гига, кој 2, кој 10, кој 15 во зависност од договорот кој што го имаме. Но јас ќе ви охрабрам да повеќе да го користите мобилниот интернет, а се помалку и помалку да се поврзувате на мрежи на кафе барови, на аеродроми, на автобуски и така натака. Никогаш нема да знаете дали таа мрежа е надгледувана од некого, или дали некој поставил мрежа со исто или слично име на не знам на кафичот и сега чека вие да се логирате. Чека да се логирате за да ги превземе, односно да влезе, да ги види вашите username и пасворди кога ќе се логирате. Верувате ми, ова се случува. Се случува и кај нас, се случува и сегде на запад, пошто секогаш, мислам, се движиме, патуваме, идеме по аеродроми, се дешаваат такви работи. Секогаш правете, избегнувајте ги Wi-Fi мрежите. Избегнувајте ги небезбедните Wi-Fi мрежи, да бидам по-конкретен. Во врска со Wi-Fi мрежите, оно што сакам да кажам е дека имаше една апликација порано, се не знам, може многу од вас ја користеле, се викаше Bridge. Самата апликација, мислам, беше распространета во Скопје многу. И тоа апликација, како беше, ако ја инсталираш оваа апликација, ќе ги видиш сите, ќе ги добиеш пасвордите на сите локали, на сите Wi-Fi пасворди на локалите во Скопје. И сега, со тоа што сите сакавме, не знам, сите сакавме да имаме пасворди, влегуваш во кафиче, на место опрашаш генерот, кој е пасвордот на мрежата, не ти го имаш веќе. Е, сега, што правеше таа апликација? За да ги добиете сите пасворди, таа апликација ги делеше и вашите пасворди, односно сите оние пасворди кои што вие ги имавте снимени во вашите компјутери, вклучувајќи ги и вашите домашни вклучувајќи ги вашите домашни Wi-Fi. Или да речем оние кои што ги рачунате дека се безбедни, Wi-Fi-то на работа, Wi-Fi-то дома. И сега, значи со делењето, односно со прифаќањето на таа апликација, вие ги споделувавте и вашите пасворди, односно без да знаете дека тоа се прави. Избегнувајте апликации кои што делат пасворди, избегнувајте апликации кои што избегнувате непознати Wi-Fi мрежи. За чисто да се одржи безбедноста на мобилниот уред. И безбедноста, кога зборувам за безбедноста на мобилниот уред, многу пати мислам на безбедноста на она што ние го правиме на мобилниот уред. Значи, тука е вклучена комуникацијата, тука се вклучени личните податоци, тука се вклучени банковните сметки и така натака. Онлайн пазарување, ги користиме телефоните со тоа. Нема да ве преплашувам и да ви кажам колку дали е безбедно или не е безбедно. Она што треба да го правите, како и на самите компјутери, кога купувате онлайн, гледате самиот сајт, гледате прво да имате апликација која што е од самиот трговец, односно од самата, најде да наречам, онлайн продавница. Така полесно ќе имате контрола на тоа дали некој ве надгледува или не. Е, сега, не можам да кажам кој од тие онлайн трговци има безбедна апликација или не, ама еве пак ќе речеме ако е на Play Store или ако е на Apple Store, тогаш тие на некој начин се проверени до некој степен. Но секогаш бидете предпазливи и користете two factor authentication за сите ваши
како да ги наречам, лозинки, односно сите ваши налози што ги имате на телефоните, без разлика дали е мејл, без разлика дали е банка, без разлика што и да е, на се што ви дава опција да искористите ту фактор аутентикација, искористите ту фактор аутентикација. Јас би имал толку да кажам за безбедноста на овој дел. Има уште многу да се зборува, има уште многу да се зборува за безбедност на мобилните апликации, на мобилните уреди. Ова е само како да го наречам еден слайс или едно парче од нешто што е на некој начин битно за сите нас заради тоа што ги користиме мобилните уреди се повеќе и повеќе за онлайн банкарство. Случката на мојот пријател ме наведе да размислувам повеќе на тоа и да им кажувам на луѓето што да прават и како да се заштитат на некој начин, пошто другарот ми е близок, знам колку работеше да ги заработи тие пари, и најднаш некој се прикачи на неговиот компјутер и му ги зеде. И тоа не би сакал да се деси никому, па дури ни на непријател. Толку од мене, благодарам за вниманието. Ако имате прашања, повелете. Може да пишете нешто на чат, ако не сакате да го кажете тоа на камера. Океј, ако нема прашања, прво благодарам за презентацијата. Се надевам дека нешто присутниве дознаа повеќе или повторим се врати нешто што веќе кажано порано. И доколку повторно кажам, нема никаков коментар или некој прашање, би... Нечковски, може ја да прашам нешто? Секако, Влада, секако, да. Да, Владимир Петрески, дека од метаморфози суденик на вистин номер. Значи, може малце да зборувате за PayPal? За PayPal? За безбедноста на PayPal и работата на и користењето на PayPal од Македонија. Например, може, не знам, некој ми кажа, ама не знам дали е тоа точно, може преку PayPal да ви стигаат средства од странство, некој ми кажа дека тоа не било можно. И за безбедност да исто така на PayPal, колку е посигурен од нели давањето на нели на бројките од вашата кредитна картичка. И исто така мене ова ми се случува на PayPal кога ќе влезам. Само што ќе влезам на PayPal, значи на сајтот на PayPal, само што ќе се логирам и веднаш ми вади една некоја мала сума пари од сметката. И ништо да не направам, никаква трансакција, само што ќе влезам на PayPal, веднаш, не знам, нешто долар или така нешто ми вади од сметката. А може јас да кажам, во тој долар е како нив им служи како гаранција дека функционира картичката. Значи, тој не се наплаќа како резервирано. Ако видиш во електронско банкарство, тој долар не го повлекува, туку како резервирано стои средство за... И како гаранција дека функционира кредитната картичка. За тоа е тој долар. А за друго, Роберт? Да, тоа вака, ќе се надоврзам на прашањето. Односно ќе се надоврзам на Филип, да, како е од една страна тоа е гаранција и верификација дека картичката е валидна, пошто и дека е нормално дека картичката е врзана со вашето име и презиме. Е сега, таа опција PayPal ја прави еднаш.
кога ќе врзете картичка и тие еднаш земаат и ви ги дишуваат тие пари како резервира. Еден долар, дури не е ни долар, некогаш зависи некогаш се неколку центи. Јас би сакал да ви кажам дека ако тоа ви се случува секој пат парите ви одат на сметка, да проверите дали се на PayPal. Ако не се на PayPal, да проверите дали ви се враќаат. Пошто PayPal знае многу пати да ги врати парите после верификација. Мене ми се дешавало на различни картички, некогаш ќе ги земе и ќе останат као долар, долари и не знам 10 центи ќе останат. Некои си такви суми прават, значи не ги заокружуваат, него ги прават као со нешто запирка нешто. Е сега најдобро е да пишете да отворите еден тикет до PayPal, ако тоа ви се случува секој пат. Не би требало да е така, пошто PayPal верифицира еднаш и да проверите дали парите, значи ако е секој логирање по 1 долар, по 1 долар, по 1 долар, вие се логирате 10 пати во месец, значи 10 долари ќе треба да платите само за логирањето. PayPal не наплаќа за логирање, PayPal, оно што, како што кажа Филип, дава, се осигурува дека картичката која што сте ја врзали е валидна. Е сега, колку е PayPal безбеден? PayPal има опција, прво ќе кажам дека PayPal е една како да кажам платежна платформа која што датира од поодамна. И голем дел од светот ја користат, дури еден не речам дека се исплаќаат и плати преку PayPal. Можам да кажам дека е безбедна, пошто PayPal се грижи за безбедноста на своите клиенти. Со тоа што има ажурирање на софтвери, има ажурирање на податоци и секогаш има ажурирање на полиси. Јас добивам, значи не знам, некогаш дури два пати во месецот ќе добијам као вака имаме new policies, имаме нови полиси за користење, прочитете ги. И нормално ако се согласувате останувате со нас, ако не се согласувате тоа имате и други платежни платформи, ако сакате одберете ги другите. Е сега обично многу пати јас не ги читам пошто мене ајде да речем PayPal ми одговара безбедно плаќање пошто не ја давам картичката на трети сајтови. PayPal ми гарантира за безбедност, на некој начин PayPal ми гарантира за безбедноста на мојата картичка. Со тоа што PayPal плаќа, но со мојата картичка. Е сега, ако некој сака да го искористи, односно да го исхакира PayPal, окей, супер, нека повелат и нека го хакираат PayPal, но не може да стигне до мојата картичка која што е врзана со PayPal. Ради тоа што јас сум ја обезбедил, односно мојот username и password, и логирањето на PayPal сум го обезбедил со, да речеме, со ту фактор аутентикација или со дури јас како што користам PayPal на телефон и си имам со отисок на прст, значи не морам да се логирам со username и password секогаш да го пишувам за во случај да речеме не знам да имам некој си малвер на мојот телефон и да некој може да речеме како што се keylogger и да некој може да ми ги види username и password кој што ги вклучувам, него чисто може со отисок биометриски и веднаш ќе ме логира. Тоа е во врска со безбедноста на PayPal, а во врска со тоа со дали ние може да плаќаме. Да, со македонскиот PayPal може да плаќаме, може да купуваме, но не може и да добиваме пари. Сега за сега тоа е така. Јас верувам дека ќе се направат, дека за брзо време ќе се направат и некои си договори да почнеме и да примаме пари преку PayPal, пошто е. А зошто е тоа така? Од даночни причини е тоа така или од даночни причини? Мислам дека треба да се регулира тоа, треба Народна банка да го регулира со PayPal, но не знам докаде се со тоа. Мислам дека е. Не би можел со сигурност да зборувам за тоа. Но само знам дека ради меѓусебни договори помеѓу Народна банка и PayPal се уште не ни е овозможено да примаме пари. Предпоставувам дека тоа е како ќе не оданочат ако примаме пари на PayPal, дали тие ќе бидат како
како за услуга, дали ќе бидат како за хонорар, пошто нели имаме да еден данок за ако наплаќаме нешто на фактура, друг данок ако наплаќаме хонорар, ако работиме преку договор. Добро, благодарам. Тоа е тоа. Благодарам за прашањето. Океј, ако нема други прашања, повторно, Роберт, фала. Фала за презентацијата. Благодарам на присутните за вниманието. И доколку имате некои после понатаму прашање или некои сугести, слободно може да контактирате на мејл адреса. Благодарам. Благодарам на поканата.